biblioteka je kolekcija na knjigi i mjesto, kada se čuva tije, mjesto kada se bara tišine i kada može da se uči. Vjelat, knjigata je najdobri od prijatelj, a pomenuvajki vrijeme, su knjiga voraka, e vrijeme posvjeteno za sebe. Moja današnja gostinka, koja neumorno i pruži znanja na drugite, posvetenost i aktivnost, direktorkata na nacionalna ustanova, Univerzitetska biblioteka Goce Delčev, Milena Ristova-Mihajlovska. Добро утро и добре дојдовте во рано на утро. Добро утро, Надица. Благодарам за поканата, благодарам за добрата најава. Се надевам дека ќе имаме убав разговор и на нашите читатели ќе им пренесеме се оно што е интересно и актуелно за библиотеката во текот на месец јануари 2017 и воопшто целата 2017 година. Така. Пред самиот почеток да им откриеме на гледачите од кога постои библиотеката Гоце Делчев. Увеќе ви одбележавте 70 години од постоењето. Кога ќе ги вратите годините наназад, кои се промените до денес, бидејќи навистина има голем успех? Така, оваа година, значи 2017-та, библиотеката, односно читалиштето во град Штип, одбележува 145 годишен јубилеј. Тој јубилеј ние ќе го одбележуваме во текот на целава година, како што направивме минатата 2016-та година. Значи 2016-та година практично ни беше јубилеј на 70 годишнина од постоењето на библиотеката. Оно што би можела да го кажам од аспект еве на просторните услови е тоа дека библиотеката на самиот почеток почнала да функционира во помали простори. Веќе 40 години постои, обстојува во објектот каде што е сега, каде што се сместени сите наши монографски публикации, сите изданија, сите наши оделенија. Библиотеката веќе е универзитетска, значи така. Национална установа, тоа е целиот тој развоен пат од читалиште баш до национална, да, до библиотека, конкретно национална установа и универзитетска библиотека. И оно што успеавме заедно со општината и со градоначалникот, со јавните предпријатија и со бизнис сектора да го направиме по повод 70 годишнината од постоењето на библиотеката и да ја изградиме летната сцена амфитеатар, значи тоа е така како еден новитет што би можеле да го ставиме и оно што се трудиме во последниот период, во последнава година, тоа е да ја промениме перцепцијата на сите граѓани и на читателите за библиотеката. Значи библиотеката не е само место каде што можете да изнајмувате книги, тука едноставно таа е место каде што можете да се чувствувате пријатно, место каде што можете да стекнувате неформално образование, да посетувате промоции, да имате активности, да имате обуки и верувам дека со сето оно што континуирано го правиме, барем со по два настани неделно, успеваме да ги привлечиме сите целни групи и на сите целни групи да им понудиме по нешто. Така. Кој е типот на библиотеката и кој е незиниот состав? Зборуваме за одделенијата, да, структурата внатре. Значи, библиотеката е сочинета од повеќе оддели. Тука би го спомнале одделенијата за деца, каде што секако имаме и белетристика, имаме и лекторски изданија. Меѓутоа, лекторските изданија се оно што најмногу го читаат децата. Зборуваме за деца и од предшколска возраст, затоа што и тие се наши читатели, имаат право на бесплатно членство и секако за одделенците од прво до деветто одделение. Понатаму тука во рамки на составот на библиотеката функционира и одделот за возрастни, каде што верувајте покрај лектирските изданија многу се чита белетристика. Премногу сме среќни затоа што целни групи од сите генерации, почнувајќи од прва година средно, па понатаму вработени лица, невработени лица, пензионери се наши читатели и тука е централната читателска публика. Во рамки на библиотеката функционира и академското одделение. Таму е практично, тоа е лоцирано во студентската читална, каде што студентите можат да читаат, да подготвуваат испити. Многу сме среќни затоа што во последниот период тој број на студенти се повеќе се зголемува. Е зголемен, понудата на книги е навистина на големо, на високо ниво, со оглед на тоа дека во последниот период, последниве години, Владата на Република Македонија многу работеше, се извинувам, многу работеше на превод на стручна литература. Тука е секако и роднокрајното одделение во библиотеката. Тоа значи дека во роднокрајното одделение, кој што се нарекува Ацо Шопов, се сместени сите дела од роднокрајни автори, што се издадени во Штип. Сите дела во кои што се споменува Штип, имаме тука монографски и серијски публикации. Исто така имаме одделение за серијски публикации, тоа е одделение за периодика или поедноставно кажано за вестници.
имаме депозитно одделение, таму се чува архивскиот примерок и во тоа одделение сите книги имаат третман на културно наследство. Значи, ние сме една од трите депозитни библиотеки во Република Македонија. На прашањето за развој на библиотека да можеме и тоа да го додадам, затоа што Штипската, Скопската и Битолската библиотека се единствените такви три библиотеки во кои се чува тој архивски примерок и кој што има третман на културно наследство. Така, но сепак и кажавме дека на вистина постои една богата издавачка дејност. Така, постои богата издавачка дејност. Навистина, нашата работа е не само, како што кажав, апликативна, нели, со што ќе зборуваме во останатиот дел од разговорот, туку и издавачка. Средуваме кога многу наши штипски автори своите дела ги издаваат преку библиотеката. Ние оваа година ќе се јавиме како издавач на три публикации што ни се финансирани од Министерството за култура, а сето она што се случува попатно, ние плюс и навистина стоиме за секоја таква публикација. Понатаму, наша обврска и наша цел и желба е да направиме соодветна промоција на истата и нормално да ја пласираме секаде каде што е потребно. Така, со колку вкупно книги се располага? Упис на книги? Колку е? Така. Еве, кога зборуваме веќе за тој период, за тие 70 години, можам да истакнам дека попис или ревизија на книги во изминативе години не е направена. Значи, барем последниве 40 години, 50, не постојат никакви документи за комплетна ревизија на книжниот фонд. Во 2016 година ние направивме таква ревизија, благодарение на целиот библиотекарски тим. Можам да ги пофалам и да се гордеам затоа што имаме таков тим на професионалци кои што максимално се дадоа се од себе за да ја направиме оваа ревизија. Оти фондот на книги е навистина огромен. А во моментов не можам да кажам цифра, бидејќи се уште се прават во месец јануари, еве сега 2017 година, се прават завршните анализи за тоа со колка фонд располагаме, што треба да се отпише, затоа што моравме да донесеме и правилник за отпис на книги. Верувајте, во сите тие 40-50 години некоја книга е оштетена, некоја е изгубена на било каков начин. Значи, се до тоа се стои во правилникот и се согласно закон за библиотеки, закон за култура, ќе си биде перфектно средено, за да може истиот тој попис еве да се направи по 10 години, како што е согласно законот. Така, постојат повеќе сектори, но ди објаснаме на гледачите дел од нив, например, за секторот позајмување и услуга и сектор за посебни книжевни фондови. За што точно се работи? Така, позајмување и услуга се одни се примоизданите оделенија, како што наједноставно се прифатени како име од читателите. Тука тие секако можат да изнемуваат книги, како што кажав. Секој има право да си се зачлени. Значи, членарината е навистина, како да кажам, прифатлива. На годишно ниво е 150 денари за деца на одделението за деца, 200 денари на одделението за возрастни за студентите. Со тие 200 денари буквално имаат пристап до сите книги во текот на целата година. Рокот за држање на една книга кај себе е 15 дена, меѓутоа постои можност за продолжување. Посебните книжевни фондови се уште не комплетно детектирани. Оно што ние го правевме во 2016 година, можам да кажам за прв пат во текот на постоењето на библиотеката, тоа е отпочнување на изработка на елаборати за тие фондови, посебни книжевни фондови. Тука би ги споменала трите, според мене, многу значени збирки. Тоа е збирката на ретки книги, кои што од кои најголем дел потекнуваат некаде од 18-тиот век и се пишувани на старословенски јазик нормално. Веќе втората збирка се книгите, старопечатените книги. Тие книги според Законот за културно наследство се оние книги што се печатени до 1945 година. И третата збирка се старотурските книги или староотоманските книги, за кои исто така повторно можем да потенцирам дека во 2016 година имавме делегација од Турција, професионалци кои што работеа во Државниот архив на Република Македонија во рамки на еден нивни проект, дојдоа тука да детектираат што точно имаме во тие книги, затоа што во денешно време многу малку луѓе го познаваат тој јазик, така што верувам дека во наредниот период, веќе штом го направивме ова детектирање, штом ги завршиме елаборатите, дека со аплицирањето на тело елаборатите управата за заштита на културно наследство ќе успееме да ги заштитиме овие збирки како културно наследство и секако натаму да работиме на афирмација и промоција на истите.
Така. Дали располагате и функционирате со други библиотечки установи? Апсолутно. Дали располагаме? Да. Располагаме со подвижната библиотека Инфобус, можам да ја споменам таа, инаку соработуваме со сите библиотеки од регионот и од Република Македонија, па и на меѓународно ниво. Инфобусот инаку е подвижна библиотека и еден вид возило со книги, каде што се добиваат секаков вид на информации, тоа во руралните и подрачните средини, значи како во населбите во општина Штип, така и во селата на Штип и Карбинци. А секако јасно е дека Штип е центар на Источна Македонија, ние сме регионална библиотека практично, како што кажа финансионална установа и универзитетска, единствена во регионот. Стоиме за комплетна соработка со сите библиотеки и верувајте дека навистина соработуваме. Таа соработка посебно се зајакна последниот период и имаме навистина и одлични активности и правиме заеднички настани и промоции, така што огромна благодарност до раководствата и до библиотекарите на посебно и на Источна и Југоисточна Македонија како најблиски територијално, меѓутоа огромна е соработката буквално со сите библиотеки од Македонија. Така. Излезе од печат и изданието на библиотекарството Сдружение на Македонија со наслов Хронологија на значење обележија во развојот на библиотекарството во Македонија. Како го одбележавте овој ден? Така, ова е втор дел од оваа хронологија, тоа го издава, како што кажавте, Библиотекарското Сдружение на Република Македонија. Првиот дел го работеа секако библиотекари од библиотеката, вториот дел го работевме заедно не само ние од библиотеката од Штип, туку и библиотеките од Битола и од Охрид. Значи, тоа е проект на Библиотекарското Сдружение. Излезе на крајот на декември, многу ми е драго, значи, што сте пронашли информацијава. Излезе на крајот на декември, можам да кажам дека беше некаде по 25 декември, се уште не сме направили некоја промоција, афирмација, ова е за прв пат еве ексклузивно што вака коментираме. И многу ми е драго оти тука ги ставивме сите тие значајни настани од по 75-та година, значи по 76-та, некаде дока 2004-2005-та. Оваа година ќе излезе од печат и третиот дел од таа монографија. Тоа е навистина нешто многу убаво, тука таксативно се ставени сите најзначајни настани активности од развојот на библиотекарството. Верувајте, истражувавме по архивата на библиотеката, за да најдеме нешто ново, да не биде тоа препис од други книги, туку се да биде поголем дел, значи да речеме, барем 70% да биде на база на лично истражување. Во секој случај, честитки до Библиотекарското Сдружение за овој проект, за оваа иницијатива и за тоа што има трета година поред со поддршка на Министерството и во 2017 ќе се случи уште еден дел од таа монографска публикација, тука ќе бидат опфатени, ќе биде опфатен периодот до 2016 година. Одите таму каде што е потребно. Всушност, доделувате книги за луѓе кои се неподвижни, навистина секоја чест, бидејќи убаво е кога некој ќе се почувствува прифатен од општеството. Како тие го прифаќаат тоа? Тоа мислам дека е една од најблагородните работи и мисии на библиотеката. Не е поентата луѓето само да доаѓаат во библиотеката. Библиотеката треба да дојде во секој дом и во секоја населба и да им помогне. Како што тоа ние го правиме со инфобусот, како тоа што го правиме со останатите целни групи. Секоја чест и благодарност и мојата комплетна подршка до моите колеги Сонја Манева и Саша Антонов, кои што го водат овој проект подржан од Министерството за култура. Проектот се вика Книга до инвалидизирани лица. Верувајте, сите тие стари изнемоштени лица едноставно од тие здравствени причини не можат да дојдат во библиотеката, меѓутоа еве нашиот тим оди на терен постојано и носи книги ако треба им чита. Сето тоа ние го надополнуваме и со медицински услуги во соработка со приватната здравствена установа доктор Самарџиски, тука не излегува во пресрет и клиничкиот центар и мислам дека тоа е еден, како што кажав, од поблагородните начини да ја донесеме книгата буквално до секој читател. Луѓето сакаат да читаат, тие што не можат да излезат од дома, не е поентата само да гледаат телевизија и да се хранат со информации од интернет. Така. Книгата сепак си носи една посебна магија и ние стоиме на тој став дека тоа е нешто што треба да се негува.
го одбележавте и трудот на библиотекари од Штип во Зборникот од Меѓународен Субир во Србија. Како помина тоа? Тоа беше во 2016 година во мај, исто така проект подрежен од Министерството за култура. Проектот беше на колешката Вилма Јованова и во соработка со неа успеавме да оствариме посета на библиотеките во Јагодина и во Крагуевац. Во Јагодина ја промовиравме едицијата 135 тома македонска книжевност, проект на Министерството за култура на Република Македонија. А веќе во Крагуевац истиот период, значи во истите тие 5 дена, успеавме да се представиме на една меѓународна конференција на која, верувајте, на наше огромно задоволство, можем да кажем изненадување, бивме истакнати како почесна делегација од Македонија, имавме прилика први да го презентираме трудот. Трудот ни беше заеднички коавторски, значи заедно со Вилма и со Сонја, колешките библиотекарки од нашата библиотека. Имав чест сега како прва да го презентирам тој труд на македонски јазик, како македонист нормално го негувам тоа и не одстапувам. Трудот беше на тема легати, тоа значи чување на роднокрајна оставнина. Она што тие во Србија имаат и закон за легати, ние во Македонија немаме. Дори терминот легати на многу библиотекари воопшто не им е познат, ама сепак ние работиме на тој план. Немавме два труда за оставнините на двајца наши роднокрајни автори, тоа се Ацо Шопов и Михаил Ренджов. Со господинот и писател Михаил Ренджов ја споделивме информацијата дека сакаме да презентираме еден труд за оставнината што тој ја има предадено на нашата библиотека, тоа се ракописи на кои тој ги пишувал своите песни. Како му доаѓала инспирацијата, ги пишувал песните, па понатаму нели се печати книга, е тие ракописи библиотеката наша ги чува и тоа е таа роднокрајна оставнина или легат. Ние направивме една интерпретација, анализа на сите тие работи. И, како што кажа во разговор со господинот Михаил Ренджов, тој беше фасциниран затоа што и така се представиме со некоја таква работа, затоа што сепак е жив автор, моравме да го консултираме и му благодариме за поддршката. И секако за оставнината на Ацо Шопов, да не зборувам за тоа колку е значен Ацо Шопов за Штип. Еве, со самото тоа што спомнав дека роднокрајното наше одделение се вика Ацо Шопов, Центарот за култура Ацо Шопов, но и спомен собата каде што се наоѓа неговата лична библиотека, неговите експонати и реквизити од неговата работна соба. Значи, на таков начин се представивме и тоа што го спомнавте вие е практично како еден завршок на целата таа ситуација, трудовите да излезат во зборник. Тоа беше меѓународна конференција за библиотекари од целиот Балкан. Така. Кои се најчитаните поети? Дали веќе имате листата? Листата на најчитани поети не можам да кажам, затоа што навистина се чита поезија и од домашната и од светската литература. Во секој случај наша интенција е постојано да го афирмираме оно што е наше, оно што е преведено на македонски јазик. Тоа значи дека постојано даваме поддршка на проектите на владата и на Министерството за култура, затоа што навистина со сите тие проекти, со проектот Звездите на светската книжевност, со проектот за превод на сите добитници на Нобеловата награда или на сите нобеловци, проектот 135 тома македонска книжевност, навистина има толку убава поезија, толку многу поети, а сето тоа го имаме на македонски јазик. Еве вчера на пример имавме прилика да бидеме домакини на словеничкиот амбасадор и тој беше фасциниран од богатата книжевна продукција на македонски јазик, затоа што како што вели тој, едно време не можевме воопшто да најдеме таква литература на македонски. И сите што студирале филолошки факултет се сведоци за тоа. Така. Книгата влијае позитивно врз човекот, па и да споменеме, ве доделивте и дипломи и книги за читателите од Штипската библиотека. Еве и честитки до нив упатуваме. Како помина тоа? Така, тоа е една пракса што исто така почна во 2016 година, за прв пат во јуни, по завршувањето на првото полугодие, и за втор пат во декември, по завршувањето на второто полугодие. Со колегите библиотекари од примоизданите оделенија се договоривме да ги насловиме тие дипломи како дипломи за рекордери читатели. Навистина и многу убаво звучи, многу стимулативно и верувајте, многу значи кога едноставно знаете дека читателите се редовни, дека доаѓаат, дека читаат и тоа е ние најмалку што можеме да го направиме за нив, ама искрено тоа ни многу им значи.
Процедурата е многу едноставна. Така. Колегите библиотекари даваат предлози за сите оние, имаат соодветни критериуми, за сите оние кои што биле најактивни во тој период, секако се зема предвид и долгогодишното членство во библиотеката. Во декември имавме еден интересен случај кога ги категоризиравме тие рекордери читатели. Колегите од одделението за возрастни предложија дека буквално цело семејство се рекордери читатели, значи мајка, татко и син, и одлучивме тогаш да дадеме и диплома за фамилија или семејство така. Рекордери читатели. Така што тоа е сепак многу од наша страна, многу скромен гест, ама верувам дека многу значи и ќе продолжиме со таа пракса. Така. Во светот на бајките, ваша активност, ди објаснаме на гледачите за што точно се работи? Се работи за еден од проектите што ни ги подржа Министерството за култура на Република Македонија за 2017 година. Огромна благодарност до Министерството затоа што оваа година ни подржа дури 20 проекти. Проектот во светот на бајките е проект на колешката Сузана Стојанова, која што минатата година заедно со асистентот, односно се извинувам, магистер Сања Ристески од Технолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, успеа да направат една многу убава модна ревија. На таа модна ревија насловена како мода меѓу редови. Буквално целата нивна креативност излезе на виделина. Во таа смисла што сакавме да ја промовираме едицијата Звезди на светската книжевност и сакавме тоа да биде на комплетно иновативен начин, затоа што мораме да воведуваме иновации за да излеземе од сите оние стереотипи, од таа што кажав перцепција за само прямо издавање на книгите во библиотеката. Таа модна ревија беше збогатена со тоа што покрај црно-белата боја на костимите и на изработките на сите оние модели што ги носеа. На истите тие костими и на истата таа облека постојано имаше цитати од книги, она што е навистина значајно и убаво. Тука имаше една изложба исто така сработена од студентите и од магистер Сања Ристески. А секако Сузана беше координатор на тој проект. Тоа ни даде така иницијатива оваа година да направиме нешто уште поинтересно. Како што споменавте вие, насловот е во светот на бајките и во рамки на тој проект ќе правиме секако повторно една модна ревија. Можете да замислите каква магија ќе биде кога ќе излезе сето тоа. Се надевам ќе биде убаво и тука нормално ќе ги представуваме не само светските бајки, туку се тоа што е дел од литературата за деца и млади како македонска продукција. Тука е секако најновиот проект на Министерството за култура, каде што излезе една нова едиција со литература за деца. Веруваме дека и ова ќе протече многу успешно и секако целта ни е да им дадеме поттик на најмалите читатели наши и потенцијални читатели нормално да читаат и во контекст на најмалите читатели би сакала да го споменам проектот Весела среда во библиотеката, што исто така почнавме минатата година да го реализираме. Ќе продолжи секако и 2017 година. И тука ни се целна група дечиња од 2 до 5 години, меѓутоа бидејќи интересот е многу голем, моравме да ја прошириме целната група, да дојдат дечиња не само од 2 до 5, туку и од 5 до 9 години. Тоа се креативни работилници секоја среда, на кои доаѓаат најмалите и едноставно ние заедно со колешката Олга Давчева правиме, односно работиме на тоа да ги мотивираме понатаму да читаат. Така, ќе се надоврзам на она сега што го кажавте, реализирање на голем број проекти, но поддржани од Министерството за култура. А надвор од тоа, стотина афирмативни активности, како се тоа го постигнувате? Со одличен тим, со луѓе кои што сакаат да работат, тие се многу големи професионалци. Јас сум една година директорка и прашањето во јануари 2016 година од буквално од сите медиуми, од сите граѓани, од сите луѓе беше каква е сега ситуацијата. Одговорот беше дека мојата младост и нивниот професионализам и искуство одлично ќе се спојат и јас верувам дека е тоа така. Сето тоа го работиме заеднички, сите имаат конкретни задолженија, конкретни задачи, конкретни проекти. Нема идеја што не поминува кај нас, значи идеите само ги доразработуваме и ги правиме да бидат
уште поубави, се во интерес на читателите, се во интерес на тоа да понудиме нешто ново, нешто интересно и да имаат луѓето каде да си го користат квалитетно своето слободно време. Така, сето тоа ме прави поуспешни. Веруваме дека е така. А постои обука на библиотекари. Како се спроведува сето тоа? Сите монографски публикации, сирийски публикации воопшто во државава, односно сите книги, сето она што со кое што располагаат библиотеките, се внесува во една електронска база. И таа електронска база ја нарекуваме, односно тоа е платформа, електронска платформа се нарекува Кубис. Затоа таа Кубис платформа ја користат буквално земјите од целиот Балкан, па и пошироко. Конкретно можам да истакнам дека тие обуки се однесуваат за надградување на библиотекарите за да можат да работат во таа база, во таа платформа. Нормално платформата се надградува согласно потребите на новото време. Имаме проект поддржан од Министерството за култура за обука на библиотекарите. Навистина е огромно задоволство да се работи со стручни лица кои во текот на годината се имаат барем по една лиценца повеќе. Тоа значи, ако се работи со таков тим кој што има лиценци, тогаш и воопшто целава библиотека би можела да ги следи современите текови и трендови. Речи се, преку 2 години представници од библиотеката одат на меѓународна конференција во Словенија, така бевме и во ноември 2016 година на таа меѓународна конференција во Словенија. Таму детално и неколку дневно се разговараше и имаше дискусии и предавања за надградувањето на платформата Кубис. Веќе од 1 март стартуваме со надградената платформа Кубис 3. На тој начин што таа база им помага на нашите читатели да можат да ги пронајдат книгите, да влезат на веб страната www.vbm.mk или виртуелна библиотека на Македонија, значи vbm.mk, таму да направат пребарување на насловот или на авторот што им треба, да проверат дали во библиотеката во моментов ја има книгата, дали книгата е изнаемена, точно има информација кога ќе се врати и конкретно, како што реков, тие обуки се главно за тоа, за да можат нашите библиотекари да ги креираат сите тие записи и да ги внесуваат книгите во таа електронска база. Така, вклучување на 13 проекти, кои се тие? 13 проекти се од областта на библиотечната дејност, што не се поддржани од Министерството за култура за 2017 година во рамки на 20-те што ги спомнав. Неколку од тие проекти веќе споменавме, како што кажавме обуката, проектот во светот на бајките. Поддржана на наше големо задоволство е летната школа за литература, уметност, библиотекарство и култура, што исто така за прв пат се случи во 2016 година. И вреди да се истакне дека е првата летна школа што ја организира библиотека во Република Македонија. Таа летна школа лани беше 10-дневна, имавме некаде над 50 учесници. Тоа беа прекрасни млади креативци на возраст од второ одделение до втора година на факултет. Намерно направивме една група од отворен тип за да бидат искуствата многу поинтересни, да бидат поразлично, како што впрочем во некои ситуации се случуваат и такви креативни школи и работилници на запад, значи од отворен тип со неограничување на возраста. Таа школа ни е поддржана и повторно ќе се случи во 2017 година. Поддржан е проектот за работење на, како што кажав, подвижната библиотека Инфобус, што ги посетува населбите и селата во општините Штип и Карбинци. Во врска со Инфобусот имаме голема поддршка и од градоначалникот на општина Штип и од градоначалникот на општина Карбинци. Понатаму поддржан е проект за ревалоризација на трите значени збирки, што ги споменав на самиот почеток, кога ме прашавте за посебните збирки. Поддржан е проектот книга до инвалидизирани лица, што го споменавме. Значи, се нешто што е навистина практично и убаво и нешто ново како новитет доаѓа отпочнување за уредување на библиотекарско катче за слепи лица. Во среда имавте промоција на македонското издание антологијата на современата словенечка поезија. Како помина тој настан? Тоа беше настан што се случи вчера, нели, во библиотеката. Настанот
се одвиваше, односно се реализира на наша иницијатива со упатување на една покана за вакво случување до Словеничката амбасада. На наше огромно задоволство, Словеничката амбасадор и неговата асистентка Билјана многу позитивно изреагира на тоа, на таа наша иницијатива. И со оглед на тоа дека и Словеничкиот амбасадор има одлична соработка со општината и со градоначалникот и со оглед на тоа дека бил на служење на војска во Штип, со огромно задоволство прифати да дојде во Штип и вчера од страна градоначалникот беше прогласен за почесен граѓанин Словеничкиот амбасадор, бидејќи поминал дел од својот живот тука. А втората главна работа и те беше таа промоција на антологијата на современата словеничка поезија на македонски јазик во издание на Матица Македонска. Огромна благодарност и до директорот Раде Силјан, кој што секако ни даде подршка за реализација на еден ваков, на една ваква промоција. И оно што беше навистина за нас во одушевувачки, многу добро за библиотеката и за читателите, тоа што словеничката амбасада и амбасадорот ни донира книги од словенечки автори, преведени на македонски јазик. Тоа значи дека веќе уште наредната недела нашите читатели ќе можат да ги изнемуваат тие книги. Тоа сепак е една облична вест. Да. Библиотеката доби признание Ацо Шопов за постигнатите успеси. Јас ви честитам за тоа. Како дојде до сето тоа? Сето тоа дојде многу спонтано. Воопшто не сме помислувале, барем колегите библиотекари многу, многу добро тоа го знаат. Ние на колегиумите дискутираме отворено за сите тие работи. Признанието Ацо Шопов ни дојде како трета награда или трето признание во текот на 2016 година по долги години. Првото признание го добивме, односно првата награда ја добивме во август во Општина Стражица во Република Бугарија, каде што тие на иницијатива секако на Обштината, на библиотеката и на Средното музичко училиште Сергеј Михајлов и училиштето Гоце Делчев од Штип успеа да реализираат денови на македонска култура. Ние бевме таму, се представивме и таму го промовиравме, ја промовиравме едицијата 135 тома македонска книжевност. Иницировавме едно читање на македонска, современа македонска поезија и современа бугарска поезија. И по завршувањето на настанот од Општина Стражица, значи луѓето одговорни за култура, односно заменик градоначалничката за култура, ми ја врачи наградата Ангел Карличев, значи таа општинска награда за литература. Таа беше првата награда што ја добивме во 2016-та. Второто признание што го добивме беше доделено од градоначалникот со подршка на Советот на Општина Штип по повод 70 години од постоењето на библиотеката. Тоа е големото и многу значајно признание 8 ноември, кое што библиотеката го има добиено пред 40 години за изградениот, за ново изградениот објект и еве сега по повод јубилејот и по повод сите оние активности што се случуваат во библиотеката. И трето признание, исто така на наше големо задоволство и благодарност до уметничкиот директор Трајче Кацаров и до директорот на Домот на културата Миле Вратиовски, го добивме од Центарот за култура, со оглед на тоа дека заедно со вашата телевизија Канал Плюс во 2016 година и заедно со вашиот уредник Мирослав Хаджијандов успеавме да направиме еден многу добар, користен и квалитетен документарен филм за Ацо Шопов. Тука беа вклучени значајни луѓе кои што можат компетентно да зборуваат за Шопов. Беше вклучен професорот Блаже Китанов, беше вклучен поетот и писател и поранешен директор на Центарот за култура Благој Самоников. Секако и ние, заедно со вашиот тим, го направивме тој документарен филм и го промовиравме на третиот ден од манифестацијата Денови на Шопов, што библиотеката ја иницираше и организираше во рамки на Штипското културно лето, значи тродневна манифестација со интересни активности. Ете, промоцијата на документарниот филм беше како еден вид за окружување на целата манифестација. Со оглед на тоа дека ете и роднокрајното одделение се нарекува Ацо Шопов и се работи на афирмација на неговата поезија воопшто, мислам дека ние како библиотека за целиот тој изминат 70 годишен период го заслуживме тоа признание, односно самата установа го заслужи признанието. И многу е важно, кога веќе го споменав тој момент дека пред 40 години е пуштен во употреба новиот објект на библиотеката, во тој момент
клучот од библиотеката на еден свечен начин му бил предаден лично на Ацушопов, како човек за кого во секој момент библиотеката е отворена и едноставно како почесен член на самата библиотека. А важни подржани проекти за оваа година ги набројувам. Издавачка дејност, библиотечка дејност. Ди објаснам на гледачите. Така, библиотечната дејност, веќе ја спомнавме, тие се 13-те проекти. Издавачката дејност за по една година пауза, можам да кажам, се издаваат, ќе се издадат три публикации поддржани од Министерството за култура. Едната монографска публикација е поврзана со ранохристијанските објекти на територијата тука во Баргала, значи во близу Штип, под авторот Миланчо Милинковски. Тоа е неговата докторска дисертација, навистина многу значен труд, што вреди да биде објавен. Вториот труд е поврзан со обредите кај овчеполците, кај овчеполското население. Тоа е навистина едно давање значење на една духовна големина и духовно богатство на целото овче полие. Автор на тој труд е магистер Трајан Ристовски. Тоа е негова магистерска дисертација. Рецензент негов е доктор Зоранчо Малинов. И третата публикација од областта на старата македонска книжевност. Тоа е азбучник на старата македонска книжевност. Таков азбучник немаме во Македонија. Има некои речници од други автори, од Србија можеме да речеме, меѓутоа азбучник од ваков тип нема. Автор на трудот е професор доктор Добрила Миловска и навистина многу ни е важно затоа што вакви значени публикации за воопшто за Македонија, за македонската култура ќе излезат преку нашето издаваштво и се поддржани од Министерството за култура на Република Македонија. Така. Кои се вашите планови, што е она што сакате да постигнете? Уведно се надоврзам дека имате проекти на 30 јануари и 2 април. Да им криеме на гледачите за што точно се работи. Така. Вчера ќе го одбележевме, нели, 36-тиот роден ден на Тоше, меѓутоа тој ненадејно замина. Остана сите убави спомени за него и вреди да ги негуваме. Така. Минатата година за прв пат го направивме интересниот иновативен културно-книжевно-музички перформанс, насловен, како ќе го споменам насловот во наредниот дел од разговорот, по повод родендените на Гоце Делчев и Тоше Проевски. Роденденот на Тоше Проевски, како што кажав, е нели на 25 јануари, а роденденот на Гоце Делчев е на 4 феврари. Ние сакавме со овој книжевно-музички перформанс да дадеме значење и одбележување на двата родендени, затоа најдовме некој термин помеѓу двата родендена. Минатата година тоа беше на 27 јануари, сега ќе се случи на 30 јануари. Перформансот, односно манифестацијата, е со наслов Тоше Проевски има само датум на раѓање и Гоце Делчев, великанот роден за да не учи и води. До вчера беше пријавувањето за учество на овој книжевно-музички перформанс. Имаме голем број на пријави од училиштата, од основните и од средните училишта во градот. Во секој случај, на тој книжевно-музички перформанс или манифестација, генерално речено, ќе биде навистина убаво, ќе се пеат песни од Тоше, ќе се рецитираат песни за Тоше, ќе се драматизираат драматизации од драми во кои што еден од главните ликови е или еден од ликовите е Гоце Делчев и веруваме дека тоа ќе биде убав настан, ќе се случи, како што кажав, в понеделник во 12 часот, ги покануваме сите наши читатели, сите љубители на уметноста, сите љубители на културата и на убавото да дојдат. Отворени сме во секој момент. Дали имате некој совет до нашите гледачи или препорака? Една препорака што пред малку ја споменав со вашите колеги надвор. Аристотел, кога пишувал за трагедијата, кога ја пишувал својата поетика, кажал една многу убава работа. Го споменал терминот катарза. Катарзата представува духовно очистување. Духовното очистување според Аристотел не е тоа, не може да се побие. Може да се доживее само по изгледан добар филм, по изгледана театарска представа и так, по прочитана добра книга. Им порачувам на сите еве ваши гледачи, наши читатели и потенцијални читатели, што повеќе да читаат,
што помалку да си ја трошат енергијата на други работи, непродуктивни, кои што нема да им донесат такво духовно прочистување, и што повеќе да читаат книги, да изнајмуваат од библиотеката, затоа што ние континуирано набавуваме согласно барањата и потребите на читателите. Ако тие имаат некоја желба за набавка, ние ја реализираме во најкусмошен рок. Препораката е таа, да читаат, духовно да се обогатуваат, едноставно да се полнат со позитивна енергија. Постојат многу начини за рецепција на таа позитивна енергија, меѓутоа, читањето на книгите е навистина, како што реков и во предходниот дел од разговорот, една посебна магија што едноставно ви дава елан и сила за понатам. Така. Јас ви благодарам за одвоеното време и ми беше чест што бевте моја денешна гостинка. А вашата упорност и сето она што го правите за луѓето околу вас е навистина пример и голем потик за една успешна жена како што сте вие. Ви посакувам успех на сите ваши замислени проекти да се реализираат. Искрено благодарам на поканата, благодарам Надица, благодарам за целата соработка со вашата телевизија, затоа што постојано ги следите нашите настани на наше големо задоволство. Соработката секако ќе продолжи, огромна благодарност до вас и секако библиотеката е отворена буквално за сите граѓани. Тоа е место каде што можете во секој момент да дојдете и да си се чувствувате убаво и, како што реков, квалитетно да го користите своето слободно време. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам многу. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во овој разговор. А доколку сте заинтересирани за книга, знаете каде да се обратите. Како што кажавме, книгата е најдобриот пријател. А сега следно што следува е од рубриката Нега и убавина. Ке ги дознаете 10 трикови како да се разбудете убави и одморени. Да слушнеме.